исто така, точно и дека ова беше едно од најлошите години за македонското правосудство. Видовме дека политиката уште еднаш го успеа да ја покажа својата надмоќ врз судството, исто така забележавме и повторно една летаргичност кај самите судови и кај судиите и една инертност во поглед на и пасивност во поглед на случувањата кои ги обкружува и кои директно ги засега во нивната работа. Што се однесува до ремонт, значи искуството да кажува досега секогаш кога имало некои вакви случувања се посегнувало кон некакви реформски процеси, ремонти на судството на овој или на оној начин. Меѓутоа ретко кога тоа во пракса го дало посакуваниот ефект. Мораме да почнеме да погашуваме дека имаме воља на секое ниво, значи да бидат инволвирани и повеќе суди, обвинители и адвокати во ваквите планирања на некои носење на некои големи закони или нови стратегии. Меѓутоа, потребно е да постои индивидуална воља за надградување на собствените капацитети за примена на овие правила кои ги имаме, за унапредување на транспарентноста, на јавноста, на отчетноста, образлагањето на судските одлуки, вклучително и на одлуките на судскиот совет и советот на јавните обвинители. За овие работи не ви треба до толку да имате некои реформски процеси, да носите нови закони, да формирате експертски групи, работни групи и така натаму. Едноставно треба да почне во практиката да се покажува таа волја дека ние сакаме да видиме прогрес во нашето судство. Ниту еден систем не е совршен и ќе можете да го злоупотребите доколку тргнете со интенција да го злоупотребувате. Едно од работите, зошто толку често во нашето судство среќаваме кадри кои се склони кон тоа, наместо да ги пополнуваат законските празнини со добра практика, тие се трудат да ги експлоатираат и да ги злоупотребат таквите. Имаме, од друга страна, АКМИ системот точно е дека беше воведен, меѓутоа треба да имаме предвид дека станува збор за компјутерска програма, компјутерската технологија оди напред со геометриска прогресија, која што не можеме ни да ја сватиме во дадени моменти, така што необходно е тој систем да се одржува, да се надградува, па дури и ако има потреба целосно да се промени, за да може да одговара на реалните состојби и потреби во праксата. Има на вистина случаи во кои граѓаните успеваат да ја добијат правдата. Меѓутоа, она што е проблематично е што забележуваме дека има голем број на случаи каде е видливо дека правдата не е задоволена и голем број на случаи каде иако правдата е задоволена, тоа е направено на не така транспарентен начин. Па, кога јавноста не може да види дека правдата е задоволена и да се увери дека тоа е така, дури и ако судот ја донел вистинската одлука, во јавноста може да се јави сомнеш за тоа дали на вистина била одлуката таква. И тоа се во суштина главните проблеми кои придонесуваат за формирање на перцепциите на граѓаните за судството дека е онакво какво што е. И секако тука повторно ќе кажам, политиката многу успешно ја злоупотребува оваа состојба, особено изминативе неколку години, каде практично сите политички опции говорат за некакви реформи во судството, за ветинг и така натаму, а од друга страна, сите судии ќе ви кажат дека најголемите притисоци доаѓаат токму од страна на политичарите кои се залагаат за ваквите реформи и унапредување на судството.